treba da ga iskoristime, da ga iskoristimo ove screeninzi, ne samo kako način da dobijemo informacije što treba da pravime, tuk i kako potik za амбициозен реформски план кој што ќе го скрати патот до членството во ЕУ и кој што ќе не донесе до нашата цел што побрзо, не подоцна од 2030 година. Ќе дадеме се од себе да ги потврдиме сите оние заложби кои што треба да значат усогласување на нашата регулатива со регулативата на земјите во Европската Унија. Тоа значи дека ќе имаме олеснување и за компаниите, и за физичките лица, ќе се намалат административните трошоци, ќе се овозможи повратот на ДДВ да иде на еден многу по-софистициран начин.